Овој возен ред што е предложен е се кратат времињата помеѓу едно и друго поаѓање по минута, две, три. Со која цел? Не е тоа дека граѓаните да добијат полоша услуга и како што го толкуваме од страна и како што изгледа реално, него затоа што во текот на сообраќајот во гужвите, тие автобуси што тргнуваат на 7 минути, на 8, се сретнуваат еден со друг и не можат да стигнат на крајна станица. Едниот вози празен во гужвата, другиот вози полн и после го губи полуобртот. Тој автобус ние го имаме, останува неискористен. Како советници од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата нема да поддржиме ваква точка од причина што ние никако не сме за кратење на линиите, тоест за намалување на постојните автобуси во текот на денот за граѓаните. Како минатиот пат, ние овој пат ќе ја поддржиме точката. Зошто? Затоа што само на тој начин ќе бидеме чесни пред граѓаните. Ако носиме одлуки за доброто на граѓаните, тогаш сите треба да ја гласаме одлуката, иако со одлуката, како што веќе беше спомнато, се кратат одреден број на релации, не релации, односно на поаѓања.